Добре, домаќине. Оди собери некоја слива ако сакаш да ручаме денес. Друг ручек нема. Остави ги сливите денеска, домаќинке. Утре ќе наберам некоја слива, може и некое пет паре да спечелам, та ќе го закрпиме денот. Како нема друго што да ручаме? Ами, тоа грзд брашненце што остана, а? Слушај, денес чорбичка ми се пријаде. Ај оди, земи троа од брашненцето и свари една чорбичка да сркнеме, а? Арно, домаќине. Ставив јас. Ставив да се вари чорба со брашненцето. Е, арно си направила, де? Арно. Ама пукна грнето на оган. Се скрши. Отиде и грнето, и брашното, и чорбата, се отиде, домаќине. Аман, море домаќинке. Што ксмет таков ќе имавме? Никаков ксмет немаме ние, домаќине, сиромаштија имаме. Брат ти има ксмет, богат е. Дуќаните убаво му работат, нивите род му раѓаат, што ќе фати пара му носи. Така е, така е. Тој што ќе фати, пара му носи. А јас се што ќе фатам, бре, се прав и пепел се прави. Домаќине, на една мисла сум, само ако сакаш да ме послушаш. Да појдеше ти до кај брат ти. Кај брат ми? Не, не. Не, бе, не. Не одам кај него. И како да не знаеш што човек е. И тој на чорбаџиите се фали што чорбаџија е. Оти на злато, на азно спиел. Мене тој насокак не сака да ме сретне, бре. Тој се срами брат што сум му. А не па да одам кај него да ме прими, па уште да ми даде. Не, не, бе, не, не одам кај него. Не ме слушна што сакам да ти кажам, домаќине. Не да одиш и да бараш пари од него, а да појдеш и да побараш да сака да те глави измеќар да работиш кај него и за тоа да ти даде некоја пара. Бре, на што дереџе паднав? Да одам кај брат ми, измеќар да се главам. Ама нема друго. Ќе те послушам и ќе појдам. А за примање, знам дека ќе ме прими. И не за друго, сетне ќе се фали по чорбаџиите, по еден, по друг во местово. Е, го гледате овој овде? Брат ми е. Јас сум чорбаџија. Кај мене измеќар брат ми работи. Ама, не се. Ако. И тоа ќе го истраам. И велиш, брат, сакаш за измеќар да те главам, а? Добро, ќе те главам за измеќар, оти тебе за друго и не те бидува. Еме, да речеме, и в дуќан да те клам да работиш, ти може ќе работиш, ама не ти личи. Вака, ќе одиш по нивите, по дрва ќе одиш да ми собираш дрва, дворот ќе ми го чистиш, ќе ми го метиш, стоката ќе ми ја гледаш, абе, се што е од измеќарска работа ќе ми работаш. Бидува? Бидува, бе, брат, бидува. Оти да не бидува. А и морам. Брат, каква ми е работата дома, за глад ќе умреме. Абе, што ме навјасала една сиромаштија, е, се гледа по мене. Еј, а татко ни ги подели напола нивјето, така? Така е. Јас помал, дури и фазла ми остаи. Така е. Абе, ги работам. Не дека не ги работам, ама, абе, се што ќе посеам, абе, се ќе го изгори, абе, пепел и прав ќе го направи, бе, брат. Еве, ова година насадив едно 400 кила патлижан. Си велам, од еден корен по 1 кило, 400 кила. Од 1 кило по еден грош, 400 гроша. Така е. Кој ти ги дава? Никој. Како, бе? Така. Бе, насекаде наоколу, никаде град не падна, кај мене падна, градот ми го отепа патлижанот. А, е на дрва. Велам, ќе одам на дрва. Одам на дрва, ќе појдам, ќе исечам дрвата, Ќе ги врзам со едно јаже, тамам да ги сметнам од планина. Ми се скина јажето. Абе, таков късмет како мојов. Абе, ни се видело, ни ќе се види, бе, брат. Ајде, ти си друг човек. Кај тебе късметот е поинаков, ти си късметлија човек. Кај тебе работи късметот, ти си велам, ако јас работам за тебе, белким, сетики и јас ќе видам некое фајде од целата работа, а? Така е, така е, брат, знам јас, се знам јас за тебе, оти севезден те гледам. Туку ајде, доста со муабетење, ајде, оди, фати се за работа, ајде. А на крајот на денот ќе дојдеш да ти платам за сработеното. Арно, бе, арно, а сега прво да одам да го изметам дворот. Не, не дворот. Прво ми е нужникот за чистење. Прво нужникот ќе го исчистиш, што се вели така, одоздола нагоре, цел, ќе го светниш, џам ќе го сториш. Сетнем друго. Велиш, нужникот да го исчистам, а? Нужникот де? Добро де, добро, добро, како што ќе речеш ти, така ќе биде. Еве, веднаш одам, трчам, митам, брзам, право во нужникот одам. Ајде, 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 побрзај, ајде. Седни сега, брат, седни. Цел ден ми работеше. И шо е право, многу убаво работеше. Не можам да се пожалам. Ајде, седни, да ти платам за сработеното. Да ти кажам право, брат, ич не ми е до седнување. Ај, плати ми за тоа што работев денес и да одам побрзо дома, оти жал ми е за моите. Дома ме чекаат, умираат за јадење. Да одам да им купам нешто да прикаснат, душа да завртат. Ќе одиш, де, ќе одиш, кај брзаш? Ајде, седни, оти имам нешто друго ти кажам. Абе, седни, де. Еве де, кажи. Ти знаеш дека наближува Свети Никола. И знаеш дека тој светец ми е домашна слава. Еве, сега сакам да те поканам да ми дојдеш со жена ти на слава. Јавно де, ако ти така велиш, брат, така нека биде, да дојдам ако ме каниш. Ама, не знам дали личи, бе, брат. Таму сите се еснафи, чорбаџии луѓе. А, види ме, јас каков сум, никаков. Ти за тоа, брат, ич да не бериш гајле. Ти си ми брат, каков си, таков си, брат си ми. Туку, земи го ова лепчево и однеси го дома да подкаснете. Ајде. Лепчево. Лепчево де, земи го. И да го однесеш дома. И да не јадеш по пат. Си велам, оти да ти давам пари, кога и самиот рече дека може да ги изгубиш. Затоа, земи го лепчето и подкаснете троа. Ви, арно, брат, сполај ти и за ова, брат. Ајде, ајде, оди, побрзо, однеси го дома, нели рече дека сте гладни. Ајде. Иде, и немој попат да го јадиш, разбра? Бреј, домаќине, како не си го поткасав јазикот кога ти реков кај брат ти да појдеш. Те измачи, велиш. Те измачи и само ова лепче од вечерата што им останало ти го дал. А јас ја видов жена му на брат ти. Каде? Дојде во дворот. Море, кога почна да вика сите да ја чујат: „Ете, го зедовме маж ти измеќар да ни биде. Ако ќе ви даваме по некоја корка леб. Ама работи се, дури и нужникот ни го чисти.“ Како не појдов кај некој друг работа да барам? Поарно ќе поминев. Добро бе, си велам, брат ми е, колку-толку, кога ќе ме види како работам, ќе се смилува колку-толку. И сега рече на слава кај него не вика да одиме. А море, домаќине. И ќе одиме? Еми, му реков оти ќе одиме. Ти велев, домаќине, да не одиме на славата кај брат ти. Знаев дека вака ќе биде. Абе, подолу од стока ме направи, бе. Се имам видено, ама ова го немам видено. Жено, мори, ти рече нешто? Не, домаќине, ништо не реков јас. Како, мори, ами од каде овај глас? Не да рече, дури и се смееше. Е, се имам видено, ама лажица и вилушка, кога си на гости да не ти дадат. Домаќине, домаќине, јас убаво чув сега некој. Леле, домаќинке, малку ли беше што ни се смеја на слава кај брат ми? Па и сега, кој си ти, бре, што ми се смееш, а? Ај, кој? Јави се, кај си да те... Еве, јас сум. А знаеш која сум јас? Која си, мори? Сиромаштијата, твојата верна другарка што не те остава никаде сам да бидеш. Која? Сиромаштијата. Е, како да не се смеам? Бев таму со вас двајцата на масата кај брат ти, вака седев. И вистина, се имам видено. Многу луѓе сиромашни сум ги направила. Немаат леб да јадат, ама ова не сум го видела. Лажица и вилушка братот да не ти даде. И уште мајтап да се игра. Брат ти со другите чорбаџии мајтап се играше со... Е, таа сум јас. Еј, леле! Што е? Леле, жено! Дали е тоа што мислам дека е таму долу во долот? Кој е, бре, домаќине? Види, види. Леле, полн ковчег со злато. А, сиромаштијата си ти, а? До мене што доаѓа. Е, сега ќе слезам долу во долот, ќе си го земам цел ковчег со злато и ќе се куртулам. Да не си мрдал! Така да знаеш. Да не си мрдал! Ја! Заш да не смееш, не смееш, заш, заш, не смееш. Ти ќе ме запреш. Јас ќе те запрем, ќе те запрем, бе, ќе те запрем, со. Море, сега ќе одам долу и ќе си го земам цел ковчег со злато. Море, ако не ќе се отепам во долот, ама ќе се куртулам од тебе. Каде е да го видам, каде е да го видам? Е, види го, види го, види го, види го. И знаеш како ќе те запрем? Е, како ќе ме запреш? Сега ќе видиш како ќе те запрем. Е, ајде да видам како ќе. Сега, кога ќе го погледнам јас тоа злато, знаеш што ќе се стори кога ќе го погледнам? Можам да го престорам во дрво и во камен и во... во ќумур и во сандо да го погледнам, а? Е, да знаеш, баш ти верувам. А баш не ми веруваш, а? Е, и тоа чудо да го видам, а? Сега, ајде, каде, каде? Ај, покажи ми. Види го, види го, види го. Чекај, види го долу. Чекај, само да го видам и после ти ќе видиш. Ајде, ајде, види, види, види го, види го, види го, види го, види го. Како се направило сега. А, куртулјо, неа Белким ќе има. Матине, што чудо ќе беше ова. Бре, и домаќинке, да ти кажам, јас ночиве не можам да си поверувам. А, слушај, слушај, ќе викаш, ќе викаш тамо долу и никогаш нема да излезеш. А! Е, сега седи таму, цел живот јас бев сиромав, сега ти седи таму. Ајде да си одиме. Ајде, ајде, ајде. Леле, ќе умрам за јадење овде. Абе, леп и сол барем да имаше. Јас друго не сакам, бе. Еј! Ајде, домаќине. Качи се и собери некоја дуња. Јас ќе седам овде, а ти збирај и фрлај ги долу. Ајде. Жено мори, го чу ти тоа јас што го чув? Абре, домаќине, и јас тропање чув, ама никого не видов. Не дај Боже, да не излегла онаа сиромаштијата од долу, та пак да ни се залепи на нас. Сиромаштијата, велиш, а? И мене на тоа ме наврте умот, ама слушај, жено, ако ни бил таков касметот, па зар не сме свикнале досега со неа да живееме? Како досега, така и одсега. Тики, ај сега да соберам некоја дуња, да нараниме душа троа, а сетне ќе мислиме што ќе правиме. А? Леле, жено, што тропало? Леле, колку многу злато. Јас олку многу пари никогаш досега немам видено. Леле, леле, жено, бре, ова се многу златници. Домаќине, да си го собериме златово и да си одиме дома. Сега со олку многу злато можеме да кажеме: „Збогум, сиромаштио!“ Така е, така е, жено. А ние збогум и кажавме на сиромаштијата уште кога ја турнав во долот. А со толку многу пари, сега може да и речеме: „Добре дојде на среќата.“ Ајде да си одиме дома што побрзо. Ајде, ајде, ајде. На мене, жено, тука нешто не ми е по ујгун. Абе, сиромав. Копук излезе од кај мене, а ваму преку ноќ, што се вели, побогат стана од мене. А та не украле од некаде? Не знам, жено, не знам од кај му е богатството, ама штом така одеднаш се збогати, неќе да е често заработено. Ќе морам јас некако да разберам што е работата. А да појдеме кај нив. Демек од мерак и нив богати што ги гледаме. Па така се ќе разбереме. Не, не, жено, не, не, не. Ти седи си тука, јас сам ќе појдам до кај него и штом ќе дознам од кај му е богатството, право трчам кај кадијата и се ќе му кажам. Ова многу убаво го намисли. Кај кадијата, кај кадијата право таму да одиш. Ама слушај, прво треба се убаво да разбереш. Иш да не береш гајле за тоа, жено. Знам ја што правам. Само да го испијам кафето и право кај него. Ајде така. И така велиш, брат, а? Така велиш, ја фрли сиромаштијата во долот и наеднаш стана богат, а? Да ти кажам право, не ми се верува. Така беше. Така беше сѐ по ред, како што ти раскажав, брат. Јас уште не можам да поверувам дека и ние сме богати. Што се вели, ни на сон не сум сонувала дека и јас богато и убаво ќе живеам. Јадно. Јадно сте направиле што сте ја турнале сиромаштијата во долот, а така и вие бел ден, што се вели, да видите. Туку сега јас, брату, морам да одам. Јас така наминав кај вас на брзина од кејф, што се куртуливте од сиромаштијата. Поседи бе, брат, бе, поседи сега. Шмркни го на рат кафето, та ќе одиш. Кај да иташ, ќе втасаш. Не, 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 не. Морам, морам да одам, а за кафето немам време. Си имам јас сега една многу важна работа. Да, да. А за доаѓање друг пат. Друг пат, друг пат ќе дојдам заедно со домаќинката и така на рат ќе си поседиме подолго. Ако да ни дојдете. Ама, како што рече, па да ми дојдеш и па да си поседиме, да си седнеме едно на рат, муабет да си починиме. Ама сега двајцата, што се вели, како чорбаџи. Е, така бе, така, така. Како чорбаџи, како чорбаџи, така. Ајде, ајде, останете ми со здравје. Со здравје, брат. Е, мајка. Демек, демек, двајцата ќе сме си биле чорбаџи. Е, нема да бидеме двајцата чорбаџи. Јас ќе си бидам чорбаџија, а тој ќе си остани копу како што беше. Е, така да знае. О, сиромаштио! Сиромаштио! О, сиромаштио, ме слушаш ли? Слушам, слушам! Дојде, дојде да ми помогнеш, а? Аха. Море, зошто ме турна овде, море? Леле, кога ќе те фатам, леле! Ама не зборувај така, мори сиромаштио, па не те фрлив јас, брат ми те фрли, брат ми! Јас дојдов да те спасам! Еве, фати се ти за јажево, фати се убаво, јас ќе те... О! Ајде, помагај, помагај! Фати се за јажево! Помагај! Се фати! Ај сега! Ајде, давај тоа сила! Тргај! Ајде! Ајде, ајде, полека, полека! Ајде, ајде, полека! Ајде, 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 ајде! Аха. Ајде. Ајде, ајде. Тегни, бре, тегни. Ајде. О, бре, тегни. Држи се ти за јажево, држи. Држи. Тегни, бре. Тегни. Така. Ај, седни. Ете така, а? Виде. Виде како те куртулив, а? Е, сега, слушај ме сега, Ано, слушај ме сега. Сега оттука право ќе одиш кај брат ми и тој што те турна во долот, и да му го изедеш цело богатство. Ајде, оди. Не, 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 не. Не можам, не можам да одам, не можам, многу сум прегладната, ми се јаде, знаеш како ми се јаде. Кај тебе ќе дојдам. Што? Кај мене? Да се најадам, а и богатството да ти го изедам. Што бараш кај мене, мори сиромаштио? Па ете, јас те куртулив, а тој те турна во долот. Немој така, оти да дојдиш кај мене. Па немој така, мори сиромаштио. Сега брат ми има големо богатство. Кај него треба да одиш, кај него? Ама не одам кај него. О, тој ти бил поѓавол и од ѓаволот. Кај тебе ќе си дојдам, ти си богат, имаш за јадење, имаш богатство, сето богатство ќе ти го изедам. Ама, бегај, море, таму, истај се, море, истај ми се од главата, бре. Абе, ти не си, абе, море, главо буква, море, еј. Абе, Господе, што ми требаше оваа работа, бе, не се рекло, бадијала. Кој на другога дупка му копа, сам во неа ќе падни. Ајде, не, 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 не сам. Двајцата во неа. Ама, седни се, бе. Сега. Помагај, седни се.